Традиционалното кој секоја година Македонското географско друштво и годинава го организираше на преварот на млади таленти по географија. Ученици од сите училишта од општината учествуваа на регионалниот надпревар и освоија високи награди. Ученикот Андреј Манасиев од основното училиште Никола Карев го освои второто место и се пласираше за учество на државен надпревар. Ова ми е прво учество на надпревар по географија, регионален надпревар. Немавме, како што кажа наставникот, немавме многу време да се спремиме. Па така да за краток рок, колку што можевме се подготивме, отидовме на надпревар. Иако, значи, имав малку време за да стигнам, сепак, колку што се потрудив, стигнав побрзо и го добивме резултатот, 97 поени од 100 вкупно, па се надеваме на подобра награда на републички надпревар. Ученикот Андреј Манасиев се надпреваруваше под менторство на професорот по географија Сашко Стефановски. Ученикот Андреј Манасиев со само 3 негативни поени се пласираше на државниот надпревар, освојувајќи го второто место. Морам да кажам дека имавме така еден пех уште од почетокот. Прво што бевме подоцна известени, немавме доволно време за подготовка, а друго што Андреј учествуваше на 2 надпревари во исто време, само на разлика од 1 час по математика, па потоа географија, но сепак резултатот е одличен. И вториот ученик, Бојана Попова, исто така и таа постигна добар резултат, меѓутоа не се пласираше на државниот надпревар, со тоа што таа па мораше да трча на спортски надпревари, бидејќи се ангажирани на повеќе полиња. Јас сум многу благодарен на моите ученици за соработката. Горд сум секако на нив, се надевам дека и понатаму ќе продолжат да достојно да го бранат училиштето во кое што ќе учат. Сега се 9 одделенија, од наредната година ќе видиме кој ќе има среќа да бидат и негови ученици. Републичкиот надпревар по географија ќе се одржи на 5 мај во Скопје, од каде ученикот Манасиев се надева на подобри резултати и освојување на првата награда. Изминатиот викенд учениците од ово училиште се надпреварува и на општински и државен надпревар по природни науки и математика, од каде освојува високи места на општинско и регионално ниво. Јас сум Иван Донев, ученик од 5-3 одделение во училиште Никола Карев, од кај наставничката Билјана Петрова, а јас освоив второ место на општинскиот надпревар по математика и трето место на регионалниот надпревар по математика во Чишинов. Јас сум Јована Блажева, ученик во пето одделение, кај наставничката Билјана Петрова, Никола Карев, и освоив на регионалниот надпревар во прво место и на општинскиот надпревар во Чишинов во прво место. Јас сум Виктор Стојанов, во четврто едно одделение кај наставничката Николина Грчева и на регионален надпревар добив пофалница и на општински второ место. Јас сум Филип Крстов, ученик во четврто 2 одделение кај наставничката Катасина Диновска. Освоив прво место на општински и прво место на регионален надпревар по математика. Ова уште еден доказ на напорната и координирана работа на учениците заедно со менторите од ово училиште.